Елементарните погоди кои се случуваат еднаш на 500 и повеќе години, како невремето 6 август во Скопје и околината, не можат ниту да се предвидат, ниту да се превенираат, но може да се работи на минимизирање на последиците од истите, тврдат израелски експерти и водни инженери кои од денеска се во работна посета на Македонија. Денеска во Скопскиот сајм се одржа работен состанок помеѓу експертите од Израел и представници од надлежните министерства, градоначалници и нивните тимови од повеќе општини во Македонија, во насока на размена на искуства и знаење во превенирање на едни штети од поплави во урбаните заедници. Во текот на утрешниот ден, експертскиот тим од Израел во соработка со Асоциацијата на даватели на комунални услуги на Македонија ќе одржи целодневен семинар на тема израелските искуства во секторот на води и менеджмент со водните инфраструктури. Exactly an event. За поплави како што е за водни стихии како што е овај, кои што се случуваат според статистиката на во период од 500 може би и повеќе години, многу малку може да се стори за да се превенира. Меѓутоа за позачестени, како на пример на секој 100 години водени стихии, за кои што има повеќе евиденција, може да се направат одредени работи кои што ќе ја подобрат во голема мера ситуацијата. Во овој момент размислувам за тоа дека овде би можеле да искористиме постоењето на одредени јами, рудни јами, како превентивни езера во кои што би ја стопирале стихијата и би нашле инженерско решение потоа водата од таму по мирно да продолжи да се движи. And this is the idea of tomorrow's seminar. Една поплава може да го наруши целокупниот еколошки систем, а секоја претерана количина на вода исто така значи неискористен ресурс. Утре на семинарот на кој што ќе работиме и ќе го пренесеме нашето искуство со нашите колеги инженери од јавните предпријатија од Македонија, ќе се обидиме да најдеме начин како овој холистички пристап може да се пренеси во Македонија. Покрај помошта од Израел денеска во Дирекцијата за заштита и спасување беше донирана и помош од Руската Федерација, наменета за справување со последиците од поплавата во Скопскиот регион и засилување на капацитетите на службите за кризно реагирање. Добивме одредена помош која се состои од повеќе материјално-технички средства и опрема, и тоа огромни агрегати, околу 6 од кои еден од нив е со голема мощност, околу 120 киловати, што значи може дури еден помал град да осветли, да послужи за други активности. Исто така, добивме околу 20 пумпи за исцрпување на вода при одредени поплавувања. Исто така, добивме огромна количина на кебина и, што е важно, добивме многу храна која ќе послужи за загрозеното подраче. Трудно е време, кога... Кога поради различни причини, меѓу кои се и климатски проблеми, и другото, се почесто се соочуваме со елементарни непогоди и технолошки катастрофи. Сето тоа бара човечка солидарност, ама исто така бара обединување на сите напори за да можеме да правиме превенција од тие катастрофи и да се бориме против нив. Израелскиот амбасадор во Македонија пак Ден Оријан денеска предаде донација со градежни материјали на представниците на местната заедница на Стајковци, а израелските експерти потоа направија и увид на најоштетените локации од поплавите во Скопско.